За подобрување на енергетската ефикасност во јавните објекти од програмата за намалување на аерозагадувањето за 2021 година на Генералниот секретаријат, Општина Кочани доби 2 милиони денари. Според одговорните служби од општината, износот е добредојден и ќе биде наменет за замена на надворешни и внатрешни прозорци и врати во основни, централни и подрачни училишта и во објектот Бамби на детската градинка во Кочани. Средствата кои што се добиени претставуваат надградба на општинските буџети, на општинските мерки за заштита на животната средина и значајно ќе помогнат да ги комплетираат позициите што ќе влијаат на подобрување на енергетската ефикасност во јавните објекти, соопшти Николчо Илиев, градоначалник на општина Кочани. Минатата година од програмата за намалување на аерозагадувањето на Генералниот секретаријат, општина Кочани доби 30 инвертер клими за основните училишта Раре Кратовче и Малина Попиванова.